Почитувани, Либерално-демократската партија повторно ја активира идејата за враќање на мерката викенд без ДДВ, како мерка која може да ја покрене економијата и да даде значителен инпут во подобрување на македонската економија. Потсетуваме, викенд без ДДВ е предлог на Либерално-демократската партија, вметнат во партиската програма уште во 2012 година и беше мерка од претходната влада, која додека беше активна покажа добри резултати. Предлагаме новиот викенд без ДДВ да има две варијанти. Првата да се воведе на ниво на целата држава и втората да се воведе во одделни градови за определени денови значајни за конкретниот град, како на пример за време на викенди, пазарни денови, локални празници и така натаму. Викенд без ДДВ да се воведе пред почетокот на школската година, но и пред Велигден на целата територија на државата. Со повторно воведување на оваа мерка, граѓаните добиваат поевтини цени, трговците добиваат поголем викенд промет, производите ќе бидат поевтини од 5 до 18 проценти, а целата економија се освежува и добива нов импулс. Намалените државни приходи ќе бидат незначителни во споредба со ефектот кој ќе се постигне од зголемената потрошувачка и кој неколкукратно ќе биде надоместен. Одредени градови за одредени празници, за време на кои имаат голема посетеност и голем број на туристи од надвор, треба да воведат вакви викенди со цел да се зголеми туристичката понуда и да се привлечат поголем број на гости. На пример, Охрид би го добил својот викенд за време на Водици, Берово за време на Богородица, Прилеп за Пивофестот, Велес за Пастрмалијадата, Струмица за време на Струмичкиот карневал и така натаму. Упатуваме апел до сите за отворена дебата за оваа мерка, како и за нејзина имплементација. Убедени сме во нејзината корисност и веруваме дека ефектот кој ќе го има значително ќе се одрази како на целокупната, така и на локалните економии.